Човечки череп закопан во градскиот парк во Виница е пронајден денес. Него на површина не го извади денот на дрвото, туку вработен во ЕВН, кој таму требало да постави електричен столб. Черепот е преземан од Крим техника која ќе се обиде да го утврди идентитетот на човекот. За сега не се соопштува дали на него имало траги кои укажуваат на насилство, но со оглед на тоа што черепот е закопан, повеќе од веројатно е дека во случајов не се работи за природна смрт. За една година ова е трет пат во регионот да се наоѓаат делови од човечки тела. Претходно во два наврати човечки остатоци беа пронајдени во атарот на две пробиштипски села. Во Штип пак е регистрирано разбојништво во магацин за отпад. Неколку минути по полноќ овде дошле неколку маскирани лица и го нападнале чуварот. Рацете, нозете и устата му ги врзале со селотејп, пошто украле неколку вреќи со бакар и цевки од фрижидер. Настанот се случил во населбата Железничка, но сведоци на него нема, зашто овдешните жители ниту нешто виделе, ниту нешто чуле. Такво нешто не сум слушал. Не, не, немам појма за тоа. Не. Сега излегам јас со кучката, иначе дека не сум ништо чул. Полицијата изврши увид на двете локации и се работи на расчистување на двата случаја.